Штипјани, секоја година се навикнати да уживаат во мелодиите на предновогодишниот концерт од страна на Државното музичко училиште Сергеј Михајлов. Но поради ситуацијата со пандемијата COVID-19, во замена на концертот следува богата програма, која ќе се одржи во Националната опера и балет во Скопје, според протоколот за заштита од COVID-19, која ќе се одвива и пренесува онлайн пред камерата на Mnet телевизија. Вкупно ќе учествуваат 22 ученика, едни од најдобрите од меѓународниот надпревар, кои неодамна се одржа во Штип. Со благодарност кон нашата телевизија за можноста, изјавува директорот Горан Кавраков. Вака, програмата е составена од повеќе инструменти, од повеќе класи во нашето училиште, од дувачка класа, од жичена класа и од пијано класата. Составена од ќе настапат учениците кои добија најмногу бодови на меѓународниот надпревар кој се одржа во нашето училиште Сергеј Михајлов. Така да еве имаат можност и покрај оваа пандемија да настапат некаде нашите деца. Вкупно ќе имаме околу 22 ученика. Вкупно се 16 точки. Овде спаѓаат и камерните состави, каде што настапуваат повеќе ученици во поголем број. Еве, може да гледачите и нашите сограѓани и пошироко од Штип може да го следат концертот токму на Mnet телевизија, на вашата телевизија. Благодариме за вашата поддршка. Сето тоа ќе биде во живо, ќе биде пренесено и на нашите профили на Facebook и на нашата фан страна на ДМУ Сергеј Михајлов. За утрешната предвидена програма, вторник 29.12. со почеток во 14 часот, Кавраков очекува дека се ќе се одвива според предвидениот концепт. Па очекуваме, еве сега да не го наречеме новогодишен концерт, меѓутоа концерт на најдобро рангираните ученици од нашето училиште, кои заслужуваат и повеќе од нашите ученици заслужуваат да настапат во јавност. Очекуваме позитивни вибрации, позитивни коментари од самите ученици, од нивните родители, а после и од нашите сограѓани. Нормално е како училиште, секогаш се трудиме да ја прошириме културата во нашиот град и надвор од нашиот град, и тоа и во иднина ќе го правиме.